го разбирам како активирање на младите. Регионален центар за одржлив развој одржа обука на тема „Градење капацитети за Законот за младинско учество и младински политики“, дел од проектот „Информирај се, активирај се“. Денеска имаме одлична средба со една многу мотивирана група на млади, тука локално во Гевгелија. Се запознавме со Законот за младинско учество и младински политики. Разговаравме што од Законот за младинско учество и младински политики не е спроведено и што е она што може да се спроведе и што најважно е за нив. Ние треба повеќе да се вклучуваме во активности поврзани со неформално образование преку дебатирање на различни теми и покренување локални иницијативи за решавање на младинските проблеми. Верувам во активизмот, бидејќи во овие млади за денеска со кои што зборувавме, постои голем ентузијазам, желба за активизам. Тие одлучија дека Младинскиот центар е приоритет за нив, за младите. Дека тоа е местото каде што тие ќе го поминат своето време, дека ќе ги надоградуваат своите вештини, и личните вештини и вештините за побрзо да се вработат. Упатувам порака кон донесувачите на одлуки, кон политичките партии и помладоци. Поддржете ги идеите на младите, бидејќи тие може да ја вратат довербата и во институциите на системот, но и во самите себе.